Цели 5 години живеат во мрак и со молби до институциите да им се реши проблемот. Семејството Андонови од Струмичко Ангелци живеат без електрична енергија. Приклучок нема, се додека не го легализираат објектот за кој своевремено, што од немање пари, што од здравствени причини, не успеале да ја отпочнат постапката за легализација. Ние не сме легализирани, ама од тој момент не сме биле во можност да го легализираме објектот. Куќата да легализираме. Не беме во можност да легализираме. Са веќе 5 години законот не постојал за дивоградбите легализација. Може уште 5 години нема да се изгласе тој закон за да ни увозможат струја. Па не се живее се у темнина. Лилјана Андонова вели дека живот без струја не е живот. Единствената светлина преку ноќ ја добива од агрегат, а фрижидерот, бојлерот, електричната печка со години фаќаат појажина. Па това е греота, значи ние у селу живееме, немаме никакви услови за живот. Јас како најпрво не користаме ние купатело за лична хигиена. Не користам перална машина, не користам електричен шпор, не користам фрижидер, ни телевизор, значи тотално од се сме исклучени. Това е многу тешко да се живее без струја. Ова семејство кое е социјален случај ги чека измените на законот за легализација. Бараат претениците и министрите да се зафатат со решавање на овој проблем. Андонови велат дека не бегаат од плаќање давачки кон државата, но да им се обезбедат услови. Зет ми даде агрегатор, ја го агрегаторот тука, даде ми го, немам пари аз да го купам. Социјален сам јас. И он ода аргатка, и јас одам аргатин. Да преживееме, да дома до леп. А белешките што ми идат, јас сам дужан да си ги платам. Колку кошта, толку си платам. А и сега викат не било легализирано место. И јас, кога ќе до закону, колку кошта си платам. Лично го молам министерот, значи го замолувам, јако го замолувам да ни овозможи приклучок. Ние ќе си поднесеме постапка за легализација кој ќе дојде законот. Ќе си платаме. Не е проблем. Ќе си плаќам јас белешки, значи јас имам имотен лист тука, дека местото ми е препрлено. Имам се. Новиот закон за легализација на бесправно изградените објекти кој е во собраниска процедура предвидува сите објекти после 2011 година, поточно изградени до јануари 2021 да бидат легализирани, но собствениците да плаќаат повисоки комунали за 2,5 пати. Но кога ќе бидат донесени измените во собранието, засега нема одговор.